Библиска доктрина. Оваа тромесечие ќе проучаваме тематиката растење во односот со Бога. Четврток, 30 април. Толку е сладко. Помислете на вашиот омилен десерт. Дали е добар за вашето здравје? Може би користите мед како засладувач или дури и манука мед поради неговите наводни здравствени придобивки. Ако некогаш сте пробале саќе, тогаш знаете дека е сладка таа мека текстура кога се топи во устата. Во стиховите Псалам 119, 103 и 104 стих вели: колку се сладки на моето непце твоите зборови, посладки се од мед во мојата уста. Станувам разумен според твоите повелби, зашто ги мразам сите лажни патишта. Библијата се опишува себе си како саќе, метафора за радост. Колку се сладки за грлото мое зборовите твои, посладки се од мед во устата моја. Преку твоите заповеди станав разумен, затоа го замразив секој лажен пат. Што значи преку твоите заповеди станав разумен? Текстот во Псалам 119 глава 104 стих, каде што вели: станувам разумен според твоите повелби, зашто ги мразам сите лажни патишта. Зошто е важен овој концепт, за да разбереме што прави за нас проучувањето на Библијата? Да, Божите зборови се навистина сладки за нашата душа и не можат да се споредат со ништо друго што ни се нуди. За разлика од многу сладки десерти, сладоста на Божјата реч е исцелувачка за нашата душа и го менува нашиот живот и карактер. Ако сте се оддалечиле од Бога, можете да паднете на колена, да ја отворите неговата реч и да пиете од живата вода, која единствено може да ја изгаси жедта. Во текстот Исаја 55 глава, од 1 до 13 стих, пророкот подетелно ја објаснува оваа порака. И текстот вели: о, сите вие кои сте жедни, дојдете при водите. Ако и немате сребреници, дојдете, купете и јадете. Да, дојдете, купете вино и млеко без сребреници и без плаќање. Зошто да ги трошите сребрениците за она што не е леп и својата надница за она што не сити? Послушајте ме мене и ќе јадете добро, и ќе уживате во сочни јадења. Приклонете го увото и дојдете при мене, послушајте ме и душата ќе ви живее. Ќе склучам со вас вечен завет, завет на милости, ветени на Давида. Ете, те направив сведок на племињата, кнез и заповедник на народите. Еве, ќе повикаш народ кого не го познаваш и народ што не те знае ќе дотрча при тебе заради Господа твојот Бог и заради Израелевиот светец, зашто тој те прослави. Барајте го Господа додека може да се најде, повикувајте го додека е близу. Безбожникот нека го остави својот пат, а неправедникот своите замисли. Нека се врати при Господа кој ќе му се смилува, кон нашиот Бог, зашто тој ќе го умножи опростувањето. Зашто вашите мисли не се мои мисли и моите патишта не се ваши патишта. Слово е Господо. Небото е високо над земјата, така моите патишта се над вашите патишта и моите мисли над вашите мисли. Како што паѓа дожд и снег од небото непрекинато додека земјата не се напои, не се оплоди и не се зазеленее, за да му даде семе на сејачот и леб за јадење. Така, словото што излегува од мојата уста не се враќа при мене без плод, туку го прави она што го сакав и ќе го изврши она заради кое го испратив. Да, ќе отидете со радост и ќе бидете водени со мир. Горите и брдата ќе воскликнуваат од радост пре вас. И сите дрва во полето ќе плескаат. Место трње ќе растат чемпреси, место копривата ќе никнува мирта. И тоа ќе биде за славата на Господа како вечен непоминлив знак. Одвојте некое време, читајќи ја таа глава токму сега, а потоа одговорете на следниве прашања. Што им дава Господ на оние што доаѓаат кај Него да јадат од Неговата реч? Каков повик ви упатува тој овде? Што ве охрабрува тој да правите?
што ви ветува тој. Божјата жива и моќна реч проникнува директно во нашето срце, ум и душа, предизвикувајќи не да растеме во Христа. Меѓутоа, таа може да го направи тоа за нас само до оној степен до кој ќе вложиме време и напор. Да, тоа бара напор, за да се задлабочиме во речта со став на покорност, понизност и подготвеност да ги следиме нејзините учења. На кои конкретни начини можете да го барате Господа, додека можете да го најдете? Исаија 55 глава 6 стих. Барајте го Господа, додека може да се најде. Повикувајте го, додека е близу.